Втора шанса да се роди од вода и дух да стане христијанин. Така што денеска Ана, освен тоа што имаше прво раѓање, второто раѓање беше денеска. Ана ни се роди како христијанка. Господ здравје, сила, да дочекаме свидетелства со многу петки, сите петки, диплома, докторат, па да дочекаме за не и свадба.